Дигитализацијата во високото образование треба да е приоритетна, бидејќи таа е иднината на младите генерации и поради тоа сите напори на Универзитетот Гоце Делчев Штип се во таа насока, истакна ректорот Дејан Мираковски. Ние како универзитет се трудиме да работиме многу на полето на дигитализација и да им овозможиме на студентите што е можно повеќе дигитални услуги кои го скратуваат времето, овозможуваат побрза, поефикасна услуга и истовремено им овозможуваат на студентите без никакви надворешни влијанија сами да ги контролираат сите административни процеси. Студентите денес се соочуваат со многу проблеми и за нив губењето време непотребно, шалтери и слично, не е нормално. Тоа што ние сакаме да истакнеме како невладини организации, како платформа DigiU, е фактот што студентите денеска во тоа што живееме денеска како студенти имаме 100 проблеми, но за да чекаме низ шалтери не треба да биде еден од тие наши проблеми. Иако Универзитетот Гоце Делчев е дигитален лидер меѓу универзитетите во државата, Мираковски потенцира дека се воведуваат сѐ поголем број дигитални алатки. Од друга страна се трудиме како универзитет да вклучиме што е можно повеќе дигитални алатки во трансферот на знаењето. Тоа е тема која, верувам, заедно допрва ќе ја разговараме. Младите генерации некако многу полесно и подобро од нас го прифаќаат тој процес на дигитализација и сметаме дека соработката со младите е од круцијално значење да ги разбереме потребите нивни, како тоа најдобро да го направиме, како да ги прилагодиме нашите системи на нивниот начин на размислување и функционирање. Ова денес, меѓу другото, беше истакнато на јавната дебата со наслов „Како започна приказната со дигитализација на УГД Штип и какви се досегашните резултати“, организирана во просториите на универзитетот.